Дури на сите страни шират лаги за постапувањето на МВР за петкратното убиство. Тоа прави голема штета на државата, напишал екс-премиерот Никола Груевски во една од пораките што ги испратил по петкратното убиство кај Смилковското езеро. Освен негодување за постапките на коалициските партнери од ДУИ, Груевски во една од пораките предлага да и се одговори на ИВЗ, кои во тоа време реагираа за претресите што ги правеше полицијата. Некоја организација на жени или МПЦ нека им реплицира на ИВЗ, испаѓа дека може дома да чуваат тенкови, а полицијата ништо да не може само затоа што се жени муслиманки, пишува Груевски до соговорник. Оваа порака ја препратјали и кај Илија Димовски, Мартин Протугер и Гордана Јанкуловска, која уште дополнила. Срамота е ова што не го прават говедата. Освен во македонскиот дел од власта, настанот кај Смилковското езеро, пролета 2012 година бил во фокусот и кај првите луѓе од албанскиот коалиционен партнер ДУИ. Во една од пораките можеше да се чуе и совет на Али Ахмет и консопартијецот Бујар Османи. Зошто се гориш себе си за монструм? Те видов вчера и ми беше жал, ти не си голема функција во влада, зошто не избегна да збориш за тоа? Во еден од разговорите можеше и да се чуе како Артан Груби му вели на Ахмети дека мотивот за убиството нема да испадне исламизам, туку нешто друго. Повторното судење за случајот се уште е во доказна постапка и продолжува со објавување на над 100.000 транскрипти од прислушуваните материјали кои ги доби СЈ. До сега со ниту еден од транскриптите не се имплицирана директна вмешаност на функционер во трагичниот настан, за кој обвинети се 6 мина, од кои првите двајца со години се кријат на Косово.